Никогаш доста од тебе живот. Ме сретнуваат две џуѓиња Ѓоко Таневски. Ова не е само за Ѓоко Таневски, значи, кај мене ме натоваривте со овој виц. Го сретнуваат две џуѓиња Ѓоко Таневски во Охрид и му викаат: „Кај си бе, Ѓоко, со твоите песни пораснавме.“ На скала од 1 до Ѓоко Таневски, колку е лош твојот англиски? Кога треба да одговорам? Всушност, мојот англиски е доста добар. Да. Фризура за матура ти е исто како да го викнеш Ѓоко Таневски симултано да ти преведува англиски. Сите балкански звезди поминаа во финалето, се чини дека Ѓоко сепак ја нема силата. Ха-ха-ха. Па, можда и така е. Иначе, само да знаете, газда на Google Translate е Ѓоко Таневски. Гледаш, све е точно, све е супер. Ѓоко Таневски е одличен и еден од најдобрите македонски пејачи, штета што не влезе во финале. Фала многу. Единствено што ме загрижува денови е Ѓоко Таневски дали научи англиски, ама бе, со англискиов научив. Да. Од супер моќ и Ѓоко Таневски може да испразни полн кафич. До сега тоа ми се нема десено, можда ќе се деси, не знам. Песната на Ѓоко Таневски „Јас ја имам силата“ е избрана за најџедајска песна на сите времиња. Ништо страшно. Мене ми се сите коментари окей. Среќна.